Verbalisti. Mojata jazična mreža. Veliko mi je zadovoljstvo da pozdravim u kancelariji Prodirekta i Verbalista pobednika, prvog pobednika makedonskog idola Ivana Radenova. Ivane, dobrodošao. Dobro me najdo. Pobeda na makedonskom idolu ti je donela slavu, donela ti je popularnost, sigurno te devojke malo više jure sada. A između ostalog, donela ti je jednu vrednu nagradu koju u saradnji sa elitnim engleskim koleđom Kings u Londonu dodeljuje kompanija Prodirekt i jezička mreža Verbalisti, a to je dvonedeljni kurs engleskog jezika u Londonu. Reci mi, šta za tebe znači ta nagrada? Pa, najnapred možem da kažem da kako pobednik na makedonski idol, drago mi je što dobivam takva vredna nagrada koja ki mi ovozmoži da odam v London, grad koji od sve koje sam sakal да го посетам и да го видам поради многу причини. Исто така ми е драго бидејќи ќе одам и ќе се запознам со луѓе кои не сум ги кои не ни не знам. Значи не ги ни познавам, ќе видам со нив две недели, ќе учиме заедно англиски, ќе го совршуваме јазикот и значи ќе го разгледуваме градот две недели, значи знам дека ќе биде едно искуство кое никогаш нема да се заборави и ќе го паметиш за цел живот. A reci mi, koliko dobro ti govoriš engleski? Pa, srednje. Srednje, taman si onda, znači, za ovaj program. Da li si umeđu vremenu saznao nešto više o koleđu, da li si išao na njihov sajt i video na koji način se uči engleski? Pa da, se zainteresirav i povarav malko po internet, razgledav deka kako u stvari se uči tamo anglijskiot jazik, дознав дека е многу забавно, дека е многу интересно, дека се прават групи од студенти кои скоро на исто ниво го познаваат англискиот јазик, дека сето тоа е интересно, значи се учи на интересен начин, не е досадно. Има многу активности покрај учењето на англиски јазик, се разгледува Лондон. Знам дека има бенд, тоа на мене најмногу ќе ми одговара, значи ќе имам шанса да свирам со бендот од Англија. Исто значи, знам дека ќе биде доста интересно и ќе биде забавно да се учи англискиот јазик. Кад си истражувал, дали си пронашал чињеницу да ќе те у разреду, да ќе сви полазници у разреду бити из различити држави? Е, тоа не знаев, но тоа е доста интересно, бидејќи ќе имам шанса да се запознам со луѓе од целиот свет. Tako je. Pomenuo si jednu vrlo interesantnu stvar u Kingsu, za koju sam ja mislila da baš nije tako poznata, a to je da King's College ima svoj band koji tebe željno iščekuje. I reci mi, oni su zaista kraljevi u tome, i taj band je sastavljen od profesora i od polaznika. Kako ti misliš da ćeš se predstaviti, šta ćeš ti, koji će biti tvoj doprinos bendu? Pa ne znam, može da im pokažam nekoj makedonski ritam, nekoja makedonska melodija, znači во тоа што они го прават може да принесам со тоа да сета таа музика што ја прават да имат барем малку македонски звук. А хочеш ли певати и свирати? Па сигурно да, да. А реци ми, кад би те они сад питали како би ти најболје представио земју из која долазиш или рецимо цел Балкан, како би се ти представио музички? Музички, па се уште не е објавена мојата прва песна. Се надевам дека ќе имам шанса тоа да го направам тука, дур сум во Лондон. Да имаш англеску премиеру. Па да, англеску премиеру и тука во Вербалисти, значи да се промовирам со мојата прва песна после Идол, значи песна која снимив во Србија и ќе ми отпевам значи специјално и ексклузивно само за Вербалисти ќе отпевам мојата песна. Хајде да чуеме. Дали ќе можам пак да те гледам со истите очи како некогаш? Дали ќе можам пак да те допрам без да ми студи?
Vodušava! Ćao verbalisti, ja sam Ivan Radenov. Se gledame во Лондон и ќе ви донесам слики и видеа од како јас си поминав таму, како течеше учењето на англискиот јазик и како е Лондон. Поздрав. Вербалисти. Мојата јазична мрежа.